Кандидат за градоначалник на Интегра Симон Поликарп денес ги представи своите идеи за изградба на модерен спа центар во Кежовица, спортски аеродром кај три чешми, современа агроберза и слободна текстилна зона. Во овој концепт на слободна текстилна зона во Штип би било место каде секоја текстилна фабрика која ќе се наоѓа во таа зона може да произведува финални, висококвалитетни финални производи. Со така наречено, наречено Made in Македонија, со етикета Made in Македонија. Значи, тоа е нашата визија.